Џафери пред 5 години започна да ги фотографира убавините на Радика. Тој смета дека со нивното представување на социјалните мрежи и пошироко ги информира и запознава луѓето без разлика каде живеат за се она што е убаво за река. Јас конкретно сакам нешто да кажам во врска со моето хоби, фотографијата, или поточно, веќе 5 години тоа ми стана некаква обсесија, затоа што постојано или секојдневно испраќам слики кои слики се гледаат не само во нашиот крај и пошироко. Како ја започнав оваа работа, накратко да ја објаснам, уште пред 5 години, по наговор на мојот син, направи Facebook профил на кој што почнав да постирам слики или фотографии, најнапред тоа беа фотографии, стари фотографии од нашиот крај и од интересни работи, а подоцна тоа ми стана едно хоби кое до ден денеска рече го држам. Како на пример, можам да кажам слободно дека досега имам постирано над 3000 фотографии, а фотографиите се од обичното секојдневие или од обичниот ден на еден наш граѓанин, потоа временските прилики, па потоа стари фотографии од нашиот крај, потоа разноразни спортски настани, културно-забавни манифестации и други. Зошто го правам ова? Го правам затоа што најдов една голема поддршка на населението што е овде, а најмногу на населението, нашето население што е по западноевропските земји, а посебно тие што се во Турција. Значи, еден обичен настан, на пример се организира денови на печалбарите или питијада или некој спортски надпревар, ако се фотографира на време и се испрати, ќе може да го гледаат сите наши. Значи, голема е функцијата на социјалните мрежи денеска и тие, посебно нашите во Турција, се многу заинтересирани за сите оние работи што се случуваат овде. Голем е бројот на фотографиите кои ги направил Диди Џафери. За него фотографијата представува пресек на убавините на река. Фотографии правам од, кажав, од настани, од свадбени веселби, од сунети и ред други работи, а со самите фотографии луѓето можат да се присетат какво било тогаш времето, какви биле тогаш кучите и какво е сега, која е разликата и што уште можат да очекуваат кога ќе дојдат овде. Значи, навистина имам една широка поддршка од нашите од Турција и тие со голем интерес го пратат моето фотографирање на сите тие манифестации, се јавуваат, искажуваат благодарност и поддршка тоа да го правам и во иднина. Значи, фотографијата не е само фотографија да снимиш нешто уметничко или да сликаш, туку да го презентираш секојдневието овде. Ние, како рурална средина или селска средина, не сме сигурно познати како тие градските средини. Многу наши што се наоѓаат во странство или учат или студираат негде, се среќаваат со свои другари, колеги, а тие истите прашуваат за нашите места. Многу лесно сега можат преку обичната фотографија да разберат какви се нашите места, кои се културните богатства и изразуваат желба да ги посетат. Значи, ние, како општина Маврови Ростуше, почнувајќи од Мавровското езеро, реката Радика, манастирот Свети Јован Бигоски, разните џамии и ред други работи, тука спаѓа водопадот Дув, езерото Локов и многу убави работи што можат да се сликаат. Тој во неговиот албум има голем број фотографии, дел се објавени, а дел не. Негова желба е наскоро на јубавите да ги изложи во некоја галерија во главниот град на Македонија, Скопје, но и пошироко во регионот, бидејќи, како што вели, ретки се убавините на река.